Весела македонска свадба во Мелбурн. Минатата сабота во Мелбурн, младиот брачен пар Николче и Андријана Андоновски ја крунисаа својата врска. Венчавката се одржа во црквата Свети Никола во Престон, а веселбата продолжи во македонскиот Шелдон Ресепшн. Свадбата беше организирана на високо ниво, што предизвика воодушевување кај сите присутни гости, кои го почувствуваа духот на вистинска македонска свадба. Радоста се гледаше во очите на сите присутни, но највесели беа секако кумовите Ѓорѓи и Јагода Петковски. Посебно внимание привлече расположението на младоженецот Николче и невестата Андријана. Заедно со нив радоста ја делеа и браќата на младоженецот, Горан со невестата Јасмина и братот Сашо со неговата девојка. Највесели на свадбата беа мајката на Николче Вера и неговиот татко Пецо Андоновски, како и најблиското семејство на невестата, таткото Дончо, мајката Снежа и сестрата Ангела Караџовски, кои допатуваа специјално за оваа веселба дури и од Јужна Африка. Оваа голема македонска свадба уште долго ќе се памети и ќе се раскажува. Ние од екипата на Радио Илинден Мелбурн и посакуваме на Николче и Андријана долг и среќен брак, убав заеднички живот исполнет со здравје, радост и среќа, со многу дечиња, а на родителите од двете страни им ја честитаме големата радост, со желби да си дочекаат внучиња и да прават уште многу вакви убави македонски свадби. Оваа вест ја посветуваме посебно за младите, од почит кон семејството Андоновски, бидејќи се едни од основачите на овој медиум и секако имаат помогнато како хонорарно, така и со труд и за време на успешноста на овој медиум. Им се заблагодаруваме на Пеце и Вера Андоновски за сите добри дела кои ги направија за нас. Ова е само едно мало внимание од наша страна и им посакуваме среќа на младите. Да се живи и здрави и весели сите членови на вашето семејство. Фотографиите од оваа незаборавна свадба можат да се видат на нашата веб страна www.radioilinden.com.au. Со почит, Радио Илинден, Мелбурн.